Денешната пресконференција е промоција на седумте возила кои што денеска ќе оперират во општина Центар, се со цел да многу по-директно се бориме против нечистотијата во нашата општина. Оно што е битно што денеска имаме и цистерна на располагање и машини големи кои што се за собирање на сметот, се разбери помали кои што може да влезат во оние површини кои што се за пешаци. Ова е прв пат во општен центар да има ваква опрема, вакви машини. Многу ми е драго што можам денеска да го промовирам се тоа. Сакам да потенцирам дека овие машини, целата ова екипа која што сушто се нарекуваме екобригада за чист центар, ќе работи 7 дена во неделата, ќе бидат употребени еколошки средства за мијење на улиците и ќе бидат употребени средства кои што ќе бидат ароматизирани. Она што е битно е да потенцирам дека од утре ќе биде во јавноста промовирани бројот на кој што ќе можат граѓаните да не побарат и тоа ќе биде бројот всушност на мојот кабинет, затоа што сакам директно да имам и контрола и увид на тоа што барат граѓаните. Ке дојдеме до сите оние подачки што сега не сме можеле да дојдете, знаете дека досега општина центар како и другите општини работеше само со работници кои што рачно ги чисте улиците, но денес имаме оваа опрема. Пак, како што кажав, да се бориме со еден од најголемите проблеми кои што ги има во секој главен град и во централните општини, а тоа е хигиената. Така да многу ми е драго што од денеска ќе бидеме многу поефикасни во оваа сфера. Уште две има секој ден со чисти. Се дали во улица така тоа беше. Седум јас мислам дека ќе биде подобро од седум. Почнеме бидејќи се уште нема гужва ни да помине. Добро.